Членовите на Советодавниот одбор на проектот управување со имот, Советодавни услуги за водоводните предпријатија од Југоисточна Европа, се состанаа во етносело Станишичи во близина на Бјелина, за да ги презентираат досега постигнатите резултати, но и да дискутираат за идните чекори во рамки на следната фаза од имплементацијата на проектот. Представници на германската техничка помош ГИС, приватната фирма Хидрокомп, ИАВД, Асет менеджмент центрите и националните асоциации на јавните комунални предпријатија ги разгледаа можностите за поголема регионална соработка во рамки на Асет менеджмент и како да станат поатрактивни за уште поголем број предпријатија. Основа за нормално функционирање на секое комунално предпријатие е правилно менаџирање на средствата со кои располагаат, а бенефитите кои ги нуди програмата досега ги препознаа над 50 предпријатија во Босна и Херцеговина, Македонија, Црна Гора и Србија. Is going to be successful in the long run needs to have such a program, and this program is offering an ability to learn about those tools and to apply them to the utility in the long run. And we're very, very hopeful that that will be the case, that many utilities will, new utilities will join, but also the utilities in the program see it as a long-term process where they continue to do the work that they've started. Во изминатиот скоро двегодишен период, Асет менеджмент тимовите од предпријатијата се обучуваа за софтверско внесување на податоци за водоводната мрежа и заработка на работни налози во дигитална форма, но она што е најважно е дека целосно се реформира и модернизира начинот на работењето. Драго нам е да нагласимо да су водоводи обучени да раде на уносу података, на уносу радних налога и да сада самостално могу да обављају те послове. Во третата година од имплементацијата на проектот се вклучуваат и предпријатија од Албанија и Косово. This is one of the must processes that should be implemented in Albania. Утре над 80 генерални и технички директори на предпријатијата учесници овде во Бјелина, Република Српска, ќе имаат втора регионална работилница на која ќе се запознаат со активностите од следната така наречена платинеста фаза. Трајан Ристовски за вестите на Ирис телевизија.